Народна банка повторно ја зголеми основната камата. Дали ова е вовед во нов раст на каматите за кредитите? Нов потек на Народната банка за затегнување на монетарната политика. Каматните стапки се зголемени за дополнителни 0,25% поени. На седницата на комитетот беше одлучено каматната стапка на благаничките записи да се зголеми за 0,25% поени до нивото од 5,50%. Со овие промени се продолжува со затегнување на монетарната политика, кое што започнува уште од крајот на 2021 година со активно управување со ликвидноста преку интервенциите на девизниот пазар, а од април па наваму и преку зголемување на каматните стапки. Соопшти од Народната банка. Првиот финансиер, Фатмир Бесими, вели дека фискалната политика на дневна основа е во целосна координација со монетарната. Народна банка веќе година на назад, ако следите, следи тоа што се случува со каматните стапки на Европска Централна банка. И една недела после тоа објавува следна референтна каматна стапка. Тоа што сега е направено е резултат на тоа што Европска Централна банка минатата недела го направи. Што Народна банка тоа го прави со цел да ги стабилизира очекувањата за порастот на цените. Задолженоста на граѓаните и на фирмите во банките продолжува да расте. На годишно ниво во февруари е зголемена за 7,7%. Податоците покажуваат дека домакинствата во банките по основ на сите видови кредити должат скоро 3,5 милиарди евра, на годишно ниво раст од 7,3%. Изминатиот период во континуитет Народната банка ја зголемуваше основната камата што предизвика и раст на каматите за кредитите. Граѓаните потврдуваат дека кредитите стануваат поскапи. Не треба зголемување, народот и така се бори за се. Без парица, мислам, еве ние, секој дне вие е сето тоа. Гледаме што се случува. Па не би требало да се зголеми. Не е во ред, нормално, дека не е во ред. И покрај растот на каматите, и натаму најбарани се потрошувачките и стамбините кредити, каде има и највисоки стапки на раст. По основ на потрошувачки кредити, граѓаните во февруари должеле 1,8 милиарди евра, а за стамбени кредити 1,24 милиарди евра. Народната банка почна да ја зголемува основната камата за да влие врз намалување на инфлацијата. Растот на банкарските камати за кредитите економски носи забавена кредитна активност, која влие врз скупната економија.